Почитувани граѓани, почитувани представници на медиумите. Ветивме дека целата вистина за злосторството, што е правено врз нашиот народ и на нашата земја, ќе ја дознаат сите. Тоа го докажавме досега и продолжуваме да го докажуваме. Денеска, на домашната и на меѓународната јавност, им е повеќе од јасно дека во Македонија нема слобода и демократија, дека европските вредности целосно се уништени. Досега, меѓу другото, покажавме колку бил нечесен Никола Груевски, кога се работело за неговиот личен интерес. Купувал огромни, атрактивни парцели на водно, вредни милиони евра и се кријал позади офшор компании, формирани за негови потреби. Со тоа што денеска ќе го слушнете и видите, ќе сватите дека парцелите и офшор компаниите се само мал доказ за нечесноста на Никола Груевски, но и за неговите мегаломански апетити. Денеска ќе бидеме сведоци на суровата и горчлива вистина, која ќе потврди дека сиве овие години Груевски, по чија наредба се казнува и затвараа граѓани на секој чекор во име на правдата и законите, е всушност оној за кој не постои ниту закон, ниту устав, ниту совест. Денеска сите ќе бидеме сведоци како Груевски договарал проценти и провизии во милиони евра, како правел незаконски упади во тендерски постапки, фаворизирал и местал фирми да добијат тендери, бесчувствително местел и луѓе да кршат закони, за негови собствени цели и интереси, како украл милиони евра народни пари преку тендерите за железницата и автопатите. Првиот разговор што ќе го слушнете на денешната пресконференција е помеѓу Никола Груевски и директорот на РЕК Битола Владо Чинговски. Од овој разговор ќе слушнете како лично Груевски мести тендер што треба да го добие еден од собствениците на телевизиите кои му помагаат во актерството со кое што се одржува на власт, собственикот на Сител телевизија Горан Ивановски. Па Груевски и Чинговски договараат помош за Кратовчанецот да направи конзорциум и сите да бидат задоволни. Станува збор за местење на тендер за ископ на јаглен во Битола, што треба да го добие собственикот на Сител, затоа што, како што вели Груевски, Кратовчанецот знаеш зошто ни е многу битен. Во првиот разговор исто така ќе видите и зошто еден од поголемите бизнисмени во државата постојано дава изјави по медиумите, зборувајќи колку е тоа добра состојбата во нашата економија. Тоа е бизнисменот Сеат Кочан, кој според наши информации е многу добар пријател на Груевски и еден од оние со кои според кажувањата на Груевски имаат одлична соработка. Еве го тој разговор. Здраво, како си? Добар сум, председателе, како сте ви? Тука си или нормал си? Тука сум, на работа сум, баш ево нешто работа. Вчера се видов со Кратовчанецот. Со Кратовчанецот, од Кратов. Добро, јас се видов и со тебе. Да, беше кај мене, разговаравме, му дав. И се видов и со оној... Од Битола, така? Што има кола Сеат и Бица, знаеш. Сеат и Бица. Добро. Се видов и 20-та... Ало? Да им помогнеш некако. Па ево денес... Они ги врата, они кажуваат дека најверојатно оној Страшо и тој битолчанецот дека ќе... Да, за тоа, да. Таму сигурно ќе се пријадам, му реков аз дека може он слободно да се јави, да направи некој конзорциум да се јави. Најбоље ти тоа да го организираш, да е предвидливо. Они се вака збунети, так. Не знаат што да прават. Мислам дека треба со нив да се видиш и да организираш работата и да се сите задоволни. А овој Кратовчанецот знае зашто не е многу битен. Да, јасно ми е тоа. И тука нема ова или она друга. Така, мене ми јави дека овој тоа го иде даље, така, ради тоа. Така. Со него немаме друг муабет. Така, Страшо овој дошол. Другиот исто имаме одлична соработка со него и не е добро да го исфрлиме се. Добро. Овој со ковата што е. Така, да. Што сакам да ве прашам, овој бил од Страшо бил кај вас исто ми кажа. Не, лаже. Лаже? Да. Добро. Добро, јас ќе го викнам уште еднаш Горан, ќе поразговараме малку да видиме што кај овој КБ.
конкретно. Добро. ККБ. Добро. Алло. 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 Дали ме слушаш? Не, ништо не ме слушам. Јас те слушам добро, не знам што е работата. Јас не ве слушам, последното беше нешто кај КБ, нешто и појќе не ве чув. Па најредно кај КБ бил, знаеш кој е КБ? А, да, добро. Предпоставувам, чим вика дека бил, предпоставувам кај бил кај него, а кажува дека бил кај мене. А, добро. Зашто Али нема везе, ние, ја немам ништо против него, нека си биде и он таму, ама и овие да влезат во игра, да се задоволни сите. Да, ама тешко е, на тоа место таму не е ископ на јаловина, него е јаглен испорака. И таму не можат две различни да бидат. Мора една да биде конзорциум, некој поздрав. Јас разговарам со Горан, му објаснав сето тоа. И затоа му дадов некој решение да се случи со некого да направи еден подобар така тим. И тој ми вика да ми помогниш. Јас зборев со пријателот на тој од Берово. Он вика, абе, како да го трнам сега него да се вклучам со овај. Му викам, ти ако сакаш да добиеш работа, ти кажеш, ама како да добиеш? Многу едноставно. Така да ќе треба да се... Не знам, ја не сум во тек, ќе му кажам и на КБ да се чуе со тебе и да се изорганизира. Добро, важи, може е така. КБ денеска се чувме, тоа отишел на одмор. Вие планирате да се видиме, имам неколку други работи што треба да поразговараме малку. Кој отишел? КБ? КБ рече од утре не е тука. Е па вече видете. Сега, поподнево. Епа, ако разговарам со него, да се видиме. Да, ќе му сеам ја. Ќе го упатам да се видите веќе. Е, важи. Важи. Ти нека поминут кај мене или ќе поминам јас било како. Важи, договорено. Е, така. Ајде, поздрав. Лицето КБ е Кирил Божиновски, генерален секретар на владата и партијата ВМРО-ДПМН. Да не се мачите. Следните два разговори откриваат како Груевски го подготвува амбиентот за местење на тендерот за пругата Куманово-Белјаковце, како за фирмите зборува во шифри со првите букви од земјите од кои што доаѓаат, Германија, Чешка, Грција, Австрија. Ке слушате како Никола Груевски лично во фаза на разгледување на документацијата има намера да стапи во контакт со некоја, па сака да биде сигурен на која, како што вели, може да и се среди. Еве ги овие следни две снимки. Миле? Мова. Што беш? Добар. Ти ми даде едно лице таму за железницата ли беше тоа? Да. Да не ти е при тебе тоа да ми го платиш? Па го забавиш на работа? Не. Можем да организирам, ќе ви пратам. Дома сте? Дај му, нека му го дадат на некој од моите на Урко, ама го затворено плико и да ми го донесе. Важи, готово. Миле, го гледам ова што ми го прати. Значи, првите се од Г. Така. Вторите се од Ч. Да. Третите се од Г, ова доле Г. Да. И четвртите се од А. Да. Тие четири генерално можете. Така. А може ли тука, мора ли првиот или може и некој натешта од било кој од четирите? Првиот има на четири ставки дампинг цена. И сега тоа треба да се провери. Мислам дека има финта направена. Тоа значи може и на вториот да си иде, така? Па, да. Затоа реков да се видиме за... Така. Добро, ја вака првично да ми укажеш да знам на у кој правец да се размислува. Само треба што е можно поскоро да не дојдем 5 до 12. Ако се одрви. Добро. Јасно, тоа ви го направив на кратко многу за да биде јасно. Некој цел репорт има вака. Значи, сигурен си зова за првиот дека има некои проблеми, така? Да, сигурен. Значи, може вториот евентуално, а третиот и четвртиот нема шанса, така? Па уште не е гледан уште техничката. Добро. А за вториот гледана ли? Не, од никој не е гледана. Значи, прегледаница, ама не е до крај. За сите има побарано дополнителни, така да... У суштина може, у меѓувреме, ако се стапи со некој во контакт, може после да испадне дека не може да му се среди, само гледа да е тути, у меѓувреме.
Генерално првите значи, два. Значи многу е лошо со некој да се збори. Да, да знам. И после да му речеш, слушай, убаво што си зборевме ние, ама ти само имаш фалинки, некој немаш. И после, е тогаш он ќе јаде трици. Првите два генерално... Така. Добро, окей. Okay. А четвртиот немаше? Да, да, малку да... Да, да отворам малку да ви кажам, пака не може. Отвори па кажи ми, да не се уда, знаеш. Важи, важи. Ајде, чао. Следните два разговори ќе покажат многу јасно на каква мака се со работниците на Никола Груевски, па дури кога се работи за послушник и извршител, како што е Емилија Јанакиевски. Слушнете какви притисоци прави Груевски врз Јанакиевски против законски да подпише документ за промена на фасадите на Евана и на Сити Галери во барокни фасади. Докаде оди суровостта на Груевски покажува настојувањето на Груевски кон Јанакиевски, убедувајќи го дека нема да биде тој што ќе биде вовлечен во криминал, дека таа од Обштина Центар ќе имала одлучувачката улога, ама од неа, сепак, да сокријат дека тоа што го прави не е законски. Еве ги тие разговори. Миле, мала. Абе, дај, ако може да го завршим ова за фасадата на Евана и на Сити Галери. Ама, председателе... Цел техничка грешка. Не може, значи, бара проширување на маркици, значи, тоа ни еден закон, во ни една регулатива го нема. Бара проширување на маркица. Од Обштина Центар му рекли, ако дадете вие таму комисијата, дека нема комисијата. Техничка грешка, они ќе го прифатат и за две. Глупост е тоа, значи надворот, проширување на маркица, буквално барове. Ама вие предлагате, така? Ама тоа е промена на дуп. Каква техничка грешка, нема таква... Е, од таа што е за урбанизам во Центар сега, рекла, нема проблем, дайте ми и ќе го среда. Што да му даде ми ние? Не знам што да му даде. Што, ама што да писмо? Мислење. Какво мислење? Мислење, дека мислите, дека може така. Немам председателе, законска можност нема. Значи, проширување на маркица, тоа исто како да менуваме план со мислење. Ама, некој... мислам дека кај вас нема одговорност. Вие само мислење даде. Одговорност е кај тази што ќе опифати мислење. Ама не може мислење, значи, не знам како да обяснам. И на Коце три пати се стана цена. Значи, Коце ќе побара од вас мислење, он ќе го предложи. И ќе ви побара мислење. И ви еда да е ту мислењето, па може да се толкова дека... И мислите да побара, да. Значи, врз база на план треба да даде извод. Значи, планот што е поминат во Обштината Центар е, например, да кажеме со габарито 200 метри квадрат. Тој бара со 220 или 250. А, миле, ова, ти го викаш, они треба да го кажат, они треба да подпишат на крај, така? Мислење во е гола вода. Никаква одговорност нема некој за мислење што тоа. Не знам како мислење, нека кажи, кој се како мислење дам дајме, не знам, озволен. Кој се како мислење? Ке дам мислење. Дека може да се третира како техничка грешка. Ке кажам, мајде, јас ке го подпишем, една лична одговорност. Во понеделник, кој се ке ја донесе неа на состанок? Ама ти ако тргнеш вака со ваков негативен став, джабе ке ја донесе. Не, јас ке се чутам на состанок, ке не. Кажам како мислиш, така, ке знаме како се понашам. Да, ти да гледаш да биде некако работа сега, не да не биде. Океј, okay. Ајде. Ако може така да го решим, и ако таа ветува дека вака ќе се реши, и готово. Океј, okay, нека кажат како мислен, брат. Оти мислење е мислење. Да, бе, ја така мислам. Ти не можеш да споведеш ако ја така мислам. Така? Океј, okay, ајде. Ти не си собрание па да даде автентично толкување. Ти даваш твоја мислење. Твоја мислење може би е вакво, онакво, погрешно, правилно. Ама е, така си мислил ти. А она нека си цени дали е тоа законски или не е законски. Еве нека напиша како. Само ти да го кажи ова на неа. Ако го кажеш вака она ќе си испачи, ќе рече, а што ме така, ја да не испаднам крива. И нема да, ќе се повлече. Мене ми е следно, вие немате вина, вие давате мислење. Утре ако се покрене постапка некоја. Речеш, добро, ние така мислевме, ако било незаконски, они не морале да го направат. Ние не сме собрание па да го законно да го толкуваме. Ние дававме наше мислење, наше мислење беше вака. Е, са прашете си ја женава, зашто го направива понатаму така? Не можела да го послуша мислењето. Океј. Okay. Не е образувачко вашето мислење? Добро, аз бо не знам што направи. Океј, ке да мислење, не е проблем. Јас ке подпишам. Важи, важи, важи. Ајде. Биле, не треба ти да дадеш мислење, комисијата ке те.
Која комисија пресекре? Која комисија пресекре? Жалба некој таму. Ама, тоа е второстепена постапката. Значи, тоа се води кој има управен акт. Не... Тоа е второстепена се води кој има управен акт. У понеделник ја шистете, ама ако најдете некоја таква финта да може, и таа ако се нафати... Не е проблем, ќе дава мислење, ви кажа. Дошли на центар, ако се нафати да подпише, кој да го даде мислењето, нема одговорност. Не, окей, не... Одговорност, затоа што не беше мислење. Кога ќе ветам, не е проблем, ќе го направам тоа, ама... Не ќе да мислиш дека те втурнувам сега упримам. Не, јасно ми е тоа, не ми јасно. Не би ни на сонот да да потпишеш нешто, утре да идеш у затвор за тоа. Не, мислам дека за мислење не може некој затвор да е за мислење. Предателе, не е проблем, значи затоа ви реков, како сака кој се, јас лично ќе го потпишам. Како сакат на кој напрат, јас ќе го пишам. Ова што го слушнавте е незаконски и изгрозувачко. Но следните неколку разговори. Почитувани граѓани, ќе го отворат пред јавноста едно од најголемите финансиски корупцијски скандали, како што не познава нашата земја, па и пошироко регионот. Најавата за тоа што следува ќе ја почнам со подсетување на разговор меѓу Ставревски и Јанкуловска, во кој што Ставревски реагира за договорот со кинезите за изградба на автопатите Миладиновци Штип и Кичево Охрид. Еве го тој дел од разговорот. Ти кажам, Нокијска, каква порака дових, ми се смачи шо ми идеше да му грабам телефон, да му скршам главата. Ја ти вигам, не сам толку... Не тера да направиме незаконско нешто, со не ја, Миле и Владо треба да подпишат со тие кинезите и нејкат луѓево да подпишат и браво се шо нејкат. И сега место со нив тоа да го расправа и они да му го јават, јас сум месенджерот, мене ми се јавува ова зашо е вака, зашо е така не подпишува. Му објаснувам зашо не и му пишав порака да и мислам дека се управо луѓето. И ми враќа порака јаките правни експерти Миле и Владо, а и ти како искусен правник се дошле до заклучок дека е и не што ми дрна таму не знам. Ам тој што вика дека е окей некој го потпиша. Да не сме управо, пази. Да. Начин ли е тоа со првите твои соработници? Да, ама и не само тоа, ако некој некомотно се чувствува, значи има нешто. Паше, да речам, забега на порак. Знака, човек што изгубил контакт со реалност. Не е во ред, не може да вреѓаш така. Да, мислам на крајот. Ако не сум ја искусен правник, 6 години работам со проблематика, знам да просто... Ама независно. Договор со кинеска компанија што ќе ги гради патистава без тендер. Тоа треба луѓето да не може така. За овој огромен финансиски проект, вреден точно 580 милиони евра, не постои тендер, туку одлуката е донесена со донесување на закон во собранието на Република Македонија. Во вакви околности, кога веќе нема тендер и може да се договори најслободно во 4 очи со фирмата изведувач на проектите, тогаш на потек доаѓа Груевски. Откако веќе ја договорил изградбата на автопатот Миладиновци Штип со истата фирма за 206 милиони евра, пари што се кредит и треба да ги враќа нашиот народ, односно секој од вас, од нас, поединечно, почитувани граѓани. Никола Груевски влегува во акција со таа фирма да го договори и автопатот Кичево-Охрид. Иако проценката на Агенцијата за патишта е 270 милиони евра за автопатот Кичево-Охрид со сите корективи, сепак, по налог и директива на Груевски, министерот Милијана Киевски, вице-премиерот Владимир Пешевски и генералниот секретар на владата КБ Кирил Божиновски се договараат за изведба на автопатот Кичево-Охрид во вредност од 373 милиони евра, 103 милиони евра повеќе од проценката на Агенцијата за патишта на Република Македонија. Но тоа не е единствениот успешен потфат на Груевски во овој проект. Груевски успева да договори повторно да биде избрана истата фирма, која што веќе е договорена за изградба на автопатот Миладиновци Штип, и тоа како што вели самиот тој, на ист начин и под исти услови. Условите се 5% од проектот или помеѓу 15 и 18 милиони евра провизија, и тоа само од автопатот Кичево-Охрид, а од двата автопата заедно
нели на ист начин и под исти услови, како што самиот Груевски вели во разговорите, вкупно повеќе од 25 милиони евра. Следуваат разговори, кои покажуваат како се прават подготовки, планови, преговори со кинезите, кои што траат до доцна во ноките. А преговарачите Груевски и соработниците се прилично упорни во преговорите, но и успешни, кога се работи за нивните лични интереси. Еве ги разговорите, доказ за еден огромен грабеж во Македонија, може би најголем финансиски корупцијски скандал во регионот воопшто. Иле, зао? Повеле, возев, зато не висим себе. Шо хаеш? Возев, возев. А, возеш. Кажи ми сега, за овие жутиле, како е динамиката? Кога они доаѓаат, кога поднесуваат и кога се преговорите? Значи, на 29-ти во 10 му е кажано, може да го пролонгираме. Начално тогаш кажано дека треба да остават понуди. Да не го пролонгираме, а? Кога ја морам за после кога ми е заден рок да ти кажам овој работи што ми бараше, пошто сум обучен, сум се сртува да кажам. Па добро, понеделникот се вали за да му кажам за да имаат барем еден ден два да го вградата. Две веќе дојде од тогаш тука? Двете. Во исто време. Да, втората како си играш? Едната е Сино Хидро, другата е ЦВЕ, чајна ватерен електрик. ЦВЕ. Да. ЦВЕ, така? Да. Да, се сети, така беше, да. Они даваат понуда од 10. После што следува? Одма истиот ден се преговорите? Не, минатиот пат беше ние 2-3 дена ги разведувавме и потоа почнавме со нив да зборуваме. А они седат чекаат тука? Па да. Добро. Тука се ти едните се во Скопје, другите се во Белград. Постојано. За сега не им одлагај. Ако стигнам до утре, стигнам, ако не, пак им одложи за еден ден. Важи. Пошто сум му јака гужва. Важи. Океј, okay, ајде. Поздрав, чао. Ајде, чао. Ало? Да. Иле? Но. Овие жители кој доставува преходниот пат. Добро. Тоа што го доставија, после тоа го намалувавме у преговори или како беше? Де факто се испостави дека неколку ставки немаат. Ние го намалувавме, ама тоа што го намалувавме, потоа се испостави дека некои ставки тие ги направиле превид и го зголеми и на крајот завршивме со некој исто сума. Ама немаме обврска тоа што ќе ни го донесат писмено и што ќе го отвориме, тоа да биде конечно. Можеме после да преговараме и да намалуваме, така? Да, така правиме минатиот пат. Значи, они дават писмено, ние ги отвараме и почнуваме да преговараме. Да, по ставки. Значи, направивме споредба, не знам, едната компанија, другата компанија, коридор од 10 цени и последен тендер што ги има агенција за државни патишта, тоа е Струмица Радовиш и плюс коридор од 10 реконструкцијата. Така да имавме ставки од последни неколку покрупни проекти за да видиме докај. И ставка по ставка де факто тоа беше. Затоа викам, мора некој постручен да гледа. И тие работеа 2-3 дена, па ни дадоа извешти, врз база на тоа ние водевме преговори. Океј. Okay. Ние се фокусиравме само на едната, на поевтината практиш. Не, двете. На двете работевме. Правилно. Добро, окей. Okay. Ајде. Чао. Ало. Согласно проектот. Колку е вашата финална цена? Согласно за Кичево окрет бориме? Да. Сега министри бориме. Да. Само секунда. Согласно проектот како што гледам јас, проценка цени беше вака сега, пошто проектот е правен од околу 193 милиона, значи, збориме евра. 193 милиона евра е по проектот. Меѓутоа, поради тоа што се правели проекти во 2002 до 2009, ние удривме некој коефициент на корекција, да речеме, зголемување на цените внатре што се, и излегува неде 267 милиона, нека ориентација. 267 милиони евра, така? Да, ориентација. Сега, министре, ако има нешто случајно, испуштам некој пример,
Значи сега пак ги проверував пред мене, значи овој што е зим што ги правил се катастрофа. Е, значи пробавме да ги средиме. Утре ќе ни достават, ни кажа ни ветија дека ќе ни достават средено све до крај, ама мислам дека е тука нега се движи 270 до 280 милиони. Да. 280 милиони, така? Да. Да, ало. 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 Да. Дали во овие 270 ги имаште 12 моста што дополнително ги доставивте после на компаниите? Да, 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 да. Оде има, јас кажав што гледам има 30 објекта, 30 виадукта има. Значи се е ставено и по тебе 270 милиони, така? Така, да, околу сега министер ќе може да ќе видозам 10 на милиони, меѓутоа тоа е тоа се, јас. Толку е. Значи објекти преку 150 метра има овде 30 објекта, значи има 30 и... Е, се овде, би го пуштив сега на мил. Луисберже, на Луисберже колку беше во наквото? Во проценката? Оф, сега да проверам се, Луисберже. Тука имам се дијади. Шо ми пушти на мил? Сега ви пуштив Влада ми бараше за сите делници, проектантските цени да ги извадиме. Значи... Но си ти пуштил проектантски цени. Да, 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 сега го пуштив пред 2 минути. А ова, АП, АТОТАЛ, проект АП, шо ти ова АП? УП, Unit Price, А, тоа е А, УП е Unit Price, па А Total. Компанија А? Да, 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 ја не ги знам компаниите, така, компанија А, компанија Б. Добро, а. Шо беше? Добар, Кикире сме нека. Ке кого? Кикире, Кикире. А, така. Зова ти, колко предлагаш? 5 на целото. Што 5 на целото? 5%. Не, не, точен износ колку? Па се зависи колку ќе биде, помеѓу 15 и 18. Ти како процент збориш таму или како бројка? Точно. Па тие го спомнаја тоа и генерално си ок вака тоа. 5 на тоа што ќе понуда. Тоа зависи се понуда, ама помеѓу 15 и 18 се движело согласно некој проект се колку би... Ке ти прифата толку? Ако му кажем, ке прифата, да. Не е тоа нешто. И на другото е толку. Да не е многу, да? Да не се претерано и наштото. Ја го не спомнав некоја аналогија од предходното и тие спомнава на приликата. А три е онака коректно. Пробај со 15 да видиме како ти реагира, па ајде, јави се. Окей. Okay. Да. Да. Не знам дали ти сави шофа, са мене ми сави. Добро. И вика да ги викнеме. Во две компани. Овој шофер ел кинезов тука? Не знам, да го видат, ем се вика ке тебе. Кај се зашен? А, па ја чекав Кикире пред брата и тој излета од ова, од, како се вика, од билатерално тај врат излета. Епа тогаш бил кај шефот. Не знам како. Кај си се? Кикире. Кај си? Ја в канцеларија. Ај че да ми се заменим. Ај. Ало. Кире ми се јави. Угужил сум. Главното прашање било дали двете или едната. Така? Да. И дали пред или после? Имавме некој дилеми тука со Владо и со Кире. Види, не можеш после. Минатиот пат како беше? Пред беше? После. Ај, две минути само, а? Не можам, угужли сум. Народ ме чека тука. Каснам, два садата со се вива касно. Ја мислам на двете, оти ќе дојде до дисбаланс. Едната ќе даде повисоко, другата пониско. И у суштина на хај ќе се срезне работата, сваќаш? Добро. Таа што не си и кажал, може да искочи поподобно. Што ќе правиш после? Вториот концепт беше да видиме
колку му се разликите, ако се големи, да не се двете, случајно утре да одат на други места така. Таа дилема. Што ако таа што си зборал стави и искачи со поваш резултат? Нема... Што ќе правиш после? Ако видиме, ќе знаеме колко е разликата. Може би да е разликата многу по-големото. Тоа е спект. Види, седниот... Со тој го имате ви ке мовето отпајано, така? Да, седен, да. Таму можеш да збориш? Да. Тебе ти е сега дали со другиот? Да. Добро, ако е така, еве, и овој после го зезнеме. Искочи посоп, како ќе ја завршиме работа? Не, идејата е ако одеме, отпостаме да се видат, ако се разликите над тоа, да не се двете. Перцепцијата дека овие дават по-ниска цена од другите. Ама тоа пошепат, сега може нема да искочи така. Не може да знаеш што. Така е. Не може никога. Ја мислам на двете. Само многу внимателно, на страна. Добро. И така. Okay. По мене тоа е по-коректно. Да не се заплеткаме у мрежа од која што нема да може да се заплеткаме паше. После. Добро, добро. Друго прашање дали има? Тоа е. Тоа е главното? Да. Окей. Okay. Внимателно со одборни зборови. Да не може да те... Ако те овакво... Okay, okay. Ако ти има на нешто, да не може да е јасно, знаеш. Само мене се плашам некако многу ми се големи тоа одминациот пат и ова заедно многу ми изгледа. Што ми исклучиме? Исклучиме, јас вика фала, ало, не се слушаш. Да. Некако, кој ги го собирам тоа од прошлиот пат и ова сега, ми изгледа многу огромно. И некако сикам да не зедам после нешто, што знам, а? Валја нема. Фака не би трябвало се. Добро. Окей. Okay. Збори па кажи ми, после секоја нов момент ја воеми. Важи. Значи секој, и сега и во наредните денови, на секој нов момент ја воеми се да не направиме некој глупост као што имаше минатиот пас воку, толку ноку. Ајде. Ајде. Олам. Да. Да, каде? Двете компании се во Македонија? Двете, да. Едните си се тука, другите дојдоа само за овие 2-3 дена и се враќаат назад во Кина, така ми кажа. Ај кажи умените нека дојде во 8, другите во 8 и пол ке влада. Утре се вајле? Не, вечер. Бе. Ама без понуди, така? Да. Добро. Добро, ајде сега ти ми кажа. Океј, нека дојдат. Важи. Биле, поразмисли вака, може да боје попрепазливо ово што викаше ти. Ало? Да, ви слушам. Може да подобро попрепазливо. Кажи им вечерва ти на овие со кои што минатиот пат не ли се заврши, со нив не ли го имаш муавето веќе. Добро. Па после, ако они се послаби, ќе ги гураме овие надоле другите, знаеш. Добро. Ќе мора другите после да им викаме спушта, идете надоле, идете надоле, идете надоле. За да дојдат помалку од овие. Окей. Добро е некако одма да не ги видат сите тие. Кој ќе достат, мало бој да ги видат. А не секој таму. Не, добро, тоа го надминав. Кој ги достат ќе и Лјупчо директно. А после ќе утврди оно што како. Ама зашто бе и Лјупчо са и Лјупчо? Шо Лјупчо? Кај нас може да остане? Кај нас нека ги остават, зирни ги таму, кажи ни што е, како е, да видим. Лјупчо. Владо мислеше да ти викнеме и да му покажеме на Лјупчо, без дискусија. На двете. Размислувам сега вака, не на двете. Добро. Управо беше ти ко ми укажа преска. Со едната да идеме, ова што си ја знаеме. Мислам, како си вика, не знам, ти ја знаеш, не ми ја ни спомнај сега. Да. Да играме таа игра, како минатиот пат, имаш право оваа другата ќе помрчи на тој тука што има. Нели има тука еден? Да. Па тој ќе пише писма, не знам каде. И така. Окей, важи. Ајде.
сестра во 8 ќе гледа Сино Хидро, КВЕ во 8 и пол ќе гледа таму. О, откажемо на КВЕ. Само Сино на КВЕ. Само Сино? Да. Добро, окей. Речем дополнително ќе бараме. Добро, во ред. Ајде. Како што можевте да слушнете на крајот, само со едната фирма, на најнечесен начин го договара добро подготвениот план за сето тоа во финалето да го верификуваат со донесување на закон во собранието на Република Македонија за реализација на двата автопати со фирмата која што стои во документите. Еве го законот што собранието на Република Македонија, ова е законот и овде на проекциите ќе го видите, што собранието на Република Македонија го донесе на 25 октомври 2013 година, во кое што се потврдува изборот на оваа фирма и двата договори се исто така овде, објавени се јавно достапни документи се, во вредност од 206 милиони евра за автопатот Миладиновци Штип и 373 милиони евра за автопатот Кичев Охрид. За крај, на оваа пресконференција ќе објавиме еден разговор на Милија Накиевски со сопругата, во која што напоменуваме, нема никаква лична природа, но многу директно покажува во што може човек да се претвори кога е доследен извршител и реализатор на Валканите планови на Груевски, посветен денови и ноки на реализација на мегаломанските и забегани цели на Никола Груевски. Еве го тој разговор. Ало? Да не се близина, не. А? Близина, да не. Да не. Не, не, бра. Не, така е. Ето на кинески да зборуваме. А, бра, легните си да се потирете, шо прајте. Преговарам, бе, че. Кушта? Трае, бе. Да, бе, два сата на вечер, шо прајте. Сега, мора да договорим во 5 јода, шо ти кажа. Шо мора? Во 5 ќе си јода. И шо до 5 сат ќе си јода? Сега, ние звониме, па ние се консултираме, се собираме, па одиме ке шефа, па се враќаме назад, па тие напред, па тие звонува у кина, па чекавме да се разбуди тој дневниот шеф, шо ти кажа. Шо се разбуди, така. А зашо, зашо само на еден ден беа дојде нигде? Не бе, сега, вчера биде која се зев. Тоа не е лосо не се денја. Денеска е и утре која ќе одиш и ти се на работа, шо ќе преш? Ќе видим на тој пат. Ај се на ниво да се случи. Ајте. Чо. Зарем треба уште докази за да сватиме сите? Каков глумец ни ја води државата цели 9 години? Што ли уште треба да објавиме за да сватиме што всушност се крие зад ликот и делото на Никола Груевски? Со собствениот глас, преку своите собствени телефонски разговори, Никола Груевски покаже на сите кој е неговото вистинско лице. Затоа тоа е исплашен. Исплашен е и од себе и од своите. Исплашен е и од народот. И треба да биде исплашен. Готово е. Никола Груевски, се уште имаш шанса сам да заминеш и да ја ослободиш Македонија од маките. Подржувачи на ВМРО ДПМН, зарем треба да продолжите да подржувате вакви луѓе? Почитувани граѓани, беше јасно и пред објавувањето на вистината за Македонија што се и се случува на нашава земја. Со овој процес сето тоа се потврди. Да не дозволиме ова никогаш повеќе да се повтори. Ова се уште е само дел од доказите за вистината за Македонија. Продолжуваме понатаму.